Дали имавте средба со Мицко? Да. Дали навистина ќе барате да има техничка влада која ќе има и анкетна комисија и ќе биде една година? Ке имаме соопштение од Центарот за комуникација. Што разговарате? Дали може да ни кажете кратко? Не. Не. Дали сите ставови сте сплотени околу, сите пратеници сте сплотени околу ставот? Апсолутно да.